Зборува глас од Македонија. Зборува глас од Македонија. Емисија што допира до сите наши сонародници ширум светот. Добро вечер, почитувани слушатели. Ви се јавуваме со радиопрограмата Глас од Македонија, што се емитува секоја недела од 6 до 7 часот навечер преку етерот на радиостаницата CMR на Бранова должина 101,3 FM. Ова радиопрограма за овој час нека ви пренеси со мислите во вашата прва татковина Македонија, во земјата на сонцето и градината на рајот. Нека топло допре зборот и песната македонска во вашиот дом, а вие бидете секогаш дел од нас, за да и ние бидеме вечно со вас. Па, пријатна разонода со вашиот уредник и водител Драгица Белчевска. Прва недела од летото во ова најстара година во светот, а тоа е македонската стара 7531 нова година. Додека некои се припремаат да одат преку океанот, други на американскиот континент да се шетат, а пак трети за викенд покрај езеро, река или планина, ние пак секоја недела, како и со вечерашнава наша емисија, почитувани слушатели, која директно ја водиме од студиото на радиостаницата CMR, ќе се потрудиме да ве вратиме со информации за вистинската историја на Македонија, ќе дадеме блиц вести од Македонија, но и мојот коментар на неделата. Меѓутоа, ќе го завртиме в денешното наше музичко тркало со честитка за срдечно добре дојде на Наде Благодовска од Велес меѓу своите најблиски родни пријатели и сограѓани овде во Торонто, како и пријатен престој меѓу сите нив, а кон која честитка се приклучува и редакцијата на Глас од Македонија. Наде, нека зборовите на песната бидат и моја искрена желба, кои ќе те китат тебе и твојата фамилија за многу, многу години.
имата недан тимарили сте специалисти за продавање или купување на куќи. Дека е тоа така, докажува и нивната успешна 15 годишна пракса во бизнисот, било за куќи, фарми, бизниси, но исто така се специалисти за да ви овозможат на најлесен начин да добиете моргич доколку ви е потребен. Побарајте го Васко Недановски на 647-333-9628 или 905-877-8262. Граѓанска иницијатива. Тоа е македонскиот народ кој направи декларација против промена на уставот на Македонската православна црква Охридска архиепископија во Православна црква на Северна Македонија Охридска архиепископија. Апелот до целиот македонски народ е да ја потпишете ова декларација во одбрана на последниот столб на македонската држава како македонска. Јавете се на 647-780-6549. Македонската православна црква Свети Климент Охридски во Торонто е еден од украсите на Торонто во градот. Во неа на располагање ви стојат трите реномирани сали за вашите фамилиарни веселби, свадби, крштевки и слично. Јавете се на 416-421-7451 и уживајте во домашен амбиент. Истовремено повелете на неделните богослужби и македонските религиозни празници од 10 часот утрото. Кујната пак е огледалото на вашата куќа, но затоа пак фирмата Трима Граните е вистинскиот мајстор за каунтертап. Елегантноста и квалитетно направениот каунтертап, било од гранит, кварц или мермер, ја открива убавината на кујната. Не чекайте, побарајте го вистинскиот мајстор Алек Кирков. Јавете се на 365-888-6096. Да повторам, 365-888-6096. А исто така апелирам до сите вас да ја помогнете радиопрограмата Глас од Македонија. Вашата поддршка ќе овозможи било со донација, реклами, честитки слично да продолжи понатаму да се емитува ова радиопрограма. Додиме со блиц вестите од Македонија. Македонија е многу далеку од европскиот сон и целта да влезе во Европската унија до 2030 година за сега изгледа недостижна. Експертите сметаат дека уставните измени кои не кочат на патот кон Европската унија не се единствена обврска, па дури и да ги исполниме сите. Унијата треба да се реформира и да покаже сериозен интерес за интегрирање на земјите од Западен Балкан. Овие тези според поранешниот дипломат Ивица Боцевски. Сега на некој начин се потврдија и од министерот Бујар Османи, кој најави иницијатива за поголема интеграција за земјите од Западен Балкан пред самото формално членство, со цел пристап и учество на земјите кандидати до ЕУ политиките, форматите и фондовите. Конечно се призна дека македонската европска интеграција нема да биде на брза трака, нема да се движи со светлосна брзина, туку напротив, Македонија, еве дури и доколку ги усвои уставните измени, ќе се најде во истата група каде што момента се наоѓаат Црна Гора и Србија, чи што пат кон европската интеграција не води никаде. Така што вчера добивме една заверка на овој став од министерот за надворешни работи Бујар Османи. Внесувањето на бугарите во уставот со кое не се согласуваат голем дел од граѓаните и експертската фела. За власта е рецептот Македонија да продолжи по европскиот пат, па сакајќи да укаже на ургентноста дека тие мора да се спроведат. Османи вчера рече дека Македонија како општество ќе изгуби кислород без унијата. Од друга страна, владините представници не покажаа интерес за предлозите на опозицијата. Уставните измени да важат со влезот на Македонија во Европската унија. Тоа би изнудило менување на преговарачката рамка, што за Боцевски е возможно ако се има политичка волја. Знаеме дека како човештво се уште не може да ги промениме физичките закони и биолошките закони. Меѓутоа, сето она кое што е направено од луѓе, сето она што е креација на луѓе може да се промени во било кој момент. Во политиката, се што е создадено од политиката се менува кој има политичка волја тоа да биде променето. Така што и овдека преговарачката рамка не е некој документ кој што е изрезбан на планина во мермер, а сега да не може да се промени. На крајот на крајштата,
и да изразбам во мермер, ке го симнеме тој слој, ке изразбаме нов. Инаку уставните амандмани ниту оваа недела не беа испратени до собранието, бидејќи како што информираа од владата, сакале да ја зацврстат иницијативата пред да стигне до пратениците. Премиерот Ковачевски рече дека со внесувањето на бугарите во уставот, паѓа во вода тезата за еден народ во две држави, а пак лидерот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски е дециден дека ниту еден пратеник од неговата партија нема да гласа за уставни измени под бугарски диктат. Врие во управата за јавни приходи во царината. Откако вработените најавија генерален штрајк најверојатно од следната недела, власта наместо решение се крсти во помирувачот кој има задача да ја смири ситуацијата. Ако штрајкот стапи на сила, ќе се блокираат институциите, односно државниот апарат, како и ќе се затворат границите, не попуштаат синдикатите. Тие бараат да им биде исплатен додатокот на плата од 30%, кој, како што велат, никогаш не го добиле. Подготовките за штрајк, односно заемно прифати помируваш тече и очекуваме од МТСП да постапи во тој дел, потоа со работодавачот, така да подготовките за штрајк, генерален штрајк течат. Најрадосни ќе бидеме ако најдеме решение пред тоа, воспротивно револтот на работените големи и остануваат на ставот да се одржи генерален штрајк. Синдикатите, но и јавноста е бесна и прашува зошто власта кога ги зголеми платите на функционерите не размислуваше на тоа дали има пари во буџетот. А сега кога вработените бараат повисоки плати, се користат аргументи дека буџетот бил празен. Синдикатите ова го оценија како директна закана за вработените и правото на штрајк. Во нашиот случај сосема јасно, исто така чено че е 6 законот за буџети, и постојниот колективен договор кој што предвидува една методологија на преснатка на плата која што во моментов треба да биде поголема. Зборуваме за еднаква примена на правна регулатива. Значи, нашиот став и нашето барање не е само поврзано со социјално-економската состојба. Ние имаме, за разлика од доста други колеги и институции, имаме законски основ. Значи, ние едноставно бараме примена во сите сфери на регулативата. Експертите велат дека на ваков начин владата само сака да го одложи зголемувањето на платите од следната година, зашто имало проблем со планот за распределба на парите во буџетот. Предходно владата рекоа дека не за 5, туку за 2 години ќе имало покачување на платите во администрацијата, што дополнително предизвика револт кај сите. Па така останува отворено прашањето дали граѓаните ќе останат без плата, буџетот ќе доцни, а граничните премини со спуштени рампи. Големото невреме кое го зафати Охридскиот регион, проследено со силен дожд, електрични празнења и град со големина на орев, го блокира нормалното функционирање на градот. Само за околу еден час, колку што траеше, улиците беа поплавени, а зелените површини и дворовите од куките побелени. Затоа сведочат и аматерските видеоснимки на граѓаните кои невремето ги затекнало надвор од своите домови, а ги испраќаа до нашата редакција. Градоначалникот Пецаков веднаш го свика кризниот штаб. Целата механизација е ставена во сила, а сите вработени во јавните предпријатија се на терен. Претежно проблем има во куките, кои од подрумите направија места за живење. Постојат поплавени домови, штета пријавена до овај момент, освен поплавите, значи на одредени места и домови нема, а на земјоделските површини очигледно штетата ќе биде огромна. Колекторот е веќе ставен во 100% функција, а службите на терен ги чистат сливниците и онаму каде што има проблем со фекалната и атмосферска канализација. Невремето ни ги заобиколи нити руралните средини. Проблем имаме и во овие кои што така наречени планински села, Коинско, Елшан и Пештани, каде што традиционално која малце повеќе дошке заварне наноси на земја, но сам на патот, меѓутоа и тоа ќе се чисти текурно. Невремето се смири, водата се повлече од улиците, а до вечерните часови целиот град ќе биде исчистен, вели Пецаков. Од понеделник земјоделците ќе ги пријавуваат штетите. Инаку во градот е раздвижено, штом се смири невремето, туристите со кабаници на себе го обиколуваат градот. До твојот сладок сон, ти в која стоја, и пеам песна, што те буди, и кога сама си многите тажна. Јас чекам тебе пак да те любам, и кога само си многу кажам,
си, лице ти влажа, знам ова песна, спомени враќа, и затоа ти проштевам се. Знам ова песна, спомени враќа, и затоа ти проштевам се. Македонската православна црква Свети Наум Охридски од Хамилтон со свештеникот Ангел Станчев ве повикува секоја недела и за македонските православни празници на заедничка богослужба од 10 часот утрото. Но не е само тоа. Повелете за било какви свечености, свадби, крштевки, слично. На располагање ви стои и банкетната сала која собира со капацитет до 400 гости. За било какви информации јавете се до менаџерката Мери на 905-975-5395. Да повторам, 905-975-5395. Оркестрот пак Децата од Буф со нивниот раководител Крис Клашов, познат не само во македонската комуна на Канада и Америка, туку и низ целиот свет, веќе преку 40 години ги забавува македонците единствен оркестар со жива и автентична музика во ова околина. Затоа за банкети, фамилиарни слави и слично, побарајте го Крис Клашов на 905-520-1474. Оркестрот Децата од Буф, лек за вашата душа и расположение. На 21. јули, петок, вечерна забава на седенка со староградски македонски народни песни од 8 часот на вечер во салата на Црквата Света Недела од Еджекс, ќе ви забавуваат Ице Георгиев и Таси Стојановски, како што реков, со староградска песна и староградски и старокрајски јадења. А се разбира, декорацијата на салата ќе ве подсети на годините поминати во вашите родни места. Но затоа пак идните два дена, 22. и 23. јули, по повод патрониот ден на Црквата Света Недела, што е на 20. јули во Еджекс, со фестивал почнувајќи од 12 часот. Саботата ќе ве забавува оркестарот Македонски Мелос, а неделата повторно со оркестарот на Ице и Тасе. Добро дојдени сте сите. Затоа пак на 29. јули Црковната општина од Свети Климент Охридски во чест на македонскиот поглавар Стефан и митрополитот канадско-американски Методи ќе приредат банкет во салата на истоимената црква. Цената е $100. За подетални информации и влезни карти јавете се до црковниот телефон на 416-421-7451. 416-421-7451. И ова година Леринското друштво ја отвора вратата од Илинденскиот парк на Организацијата Обединети Македонци. На 9 јули тоа ќе биде за да сите вас сведочека со убава македонска музика на Сонја и Оливер, а за добар апетит и вкусните кебапи и пченка, каде цената е само $10. Председателот на Леринското друштво Грегори Цанев со неговата управа ве поканува за да заедно и пријатно го минете меѓу роднини и пријатели тој значен ден, 9. јули. Добро дојдени сте сите. А да спомнам дека Илинденскиот пикник од Организацијата Обединети Македонци ќе се одржи на 7. август. Подетални информации во нашите наредни емисии. Во продолжение од вистинската историја на Македонија. В
Во предходната наша емисија спомнавме дека знаени антички македонски кралеви биле 50, иако и пред нив, односно пред 808 година пред нашата ера, кога беше спомнат Каран, имало уште многу други. Ако кажавме дека во Егејското море на островот Лимно, кај камени стени, пронајден е череп на човек стар од 600.000 до 160.000 години пред нашата ера, тогаш навистина се прашуваме колку стар народ сме ние, македонците. Може би и боговите, како што е Аполон и Афродита, богови на љубовта и убавината, како и Плуто и многу други, порано биле владатели, а потоа народот ги направил да бидат богови на Олимп, исто како и со нашите светци, како што се Свети Павле, Свети Петар, Климент, Наум, Кирил, Методи и така натаму. Така да денес ќе зборувам за почетокот на Македонија. Богот на животот, што западниот свет или западните држави го нарекоа Зевс, затоа што грците немаат Ч, Ж, Ж, Ш, а инаку машкото име на грчки Зисо значи живко, а Зои значи живот, што значи не можат да речат и затоа Зевс велат. Така да богот живот, што западот го нарекува Зевс, и богинјата Тија се родителите на двајцата синови Македон и Магнет, иако Зевс имаше уште многу други жени и многу други деца. Од друга страна, легендата за почетокот на Македонија кажува дека богот на сонцето Дон, а знаеме сонцето е животот, се заљуби во богинјата Ма, всушност тоа е земјата. Дон се соединува со Ма, и така од нивниот род доаѓа и Македон, синот на Бог. Што значи, богот на сонцето Дон, кој е символ на сонцето, а богинјата Ма, символ на цвеќето. Затоа и македонските владатели се представени со символи на сонцето и здравецот на средината, како што е сонцето од Кутлеш или сонцето од Ага или Егеј, кој порано бил една од престолнините на Македонија, како што беше и Пела, за да пак оттука е добиено името на Белото море, што денес го викаме Егејско море. А името Македонија доаѓа, како што спомнав и во предходната емисија, Маке значи мајка, Дон Бог и Ја земја, односно земја на Божијата мајка или земја на Божицата, мајката Божица. А богот Македон, во чест на неговото име, ја нарече Македонија. А името пак на македонците, децата на Божицата мајка или големата мајка, запишано е дури и на каменот од Розета во Египет. Тука станува збор за династијата Птоломеи, кои потекнуват од Пелагонија и Мариово, меѓу кои позната е и Клеопатра VII. Се зборува за Птоломеј V, кој беше фараон на Египет, инаку од македонски корени, а знаеме дека Македонија во Египет владееше 450 години. Да спомнам и тоа дека античкото име на континентот Европа се викаше на името на богот на светлината Дзе, реков Дзе, односно Дзеија. Азија се викаше Адзеија, Атика се викаше Адзеника, а полуостровот Пелопонес најпрво се викал Дзе, потоа Пелопонедзе, односно Пелопонес. Далмација, дал значи кај, мат мајка, ја значи земја, Божица, што значи кај мајката Божица. Македонија. Тоа, ова мапа е од 11. век и се наоѓа во Шпанија. Инаку Балканскиот полуостров порано се викаше Македонија, но османлиите го променија во Балкан, а Балкан значи на турски бал мед, кан крв, односно крвав мед или крв мед. Од сето ова излагање, каде е грчкото? Каде се така наречените антички грци, хелени, елини, античка Грција или Елас, Хелас и така натаму? Такво нешто не постои во антиката, нити пак постоело пред 1827 година на хартија, пред да ја направат германците или да ја креираат та ново компонирана држава, наречена Грција. Thank you.
Секој ден посакува да живее во свој удобен дом. Крис Клашов од фирмата Royal LePage State Realty, продавач, знам вашите куќи е покрај вас. Завртете го телефонот 905-520-1474 и поберете го Крис Клашов, кој со неговото 20-годишно искуство најдобро ќе го реши вашиот проблем во врска со продавање или купување на куќа. Телефонот е 905-520-1474. Кујната е огледалото на вашата куќа, но затоа пак фирмата Трима Граните е вистинскиот мајстор за каунтертап. Елегантноста и квалитетно направениот каунтертап, било од гранит, кварц или мермер, ја открива убавината. Поберајте го Алек Кирков на 365-888-6096. Да повторам, 365-888-6096. Граѓанска иницијатива, тоа е македонскиот народ кој направи декларација против промена на уставот на Македонската православна црква Охридска архиепископија во православна црква на Северна Македонија Охридска архиепископија. Апелот до целиот македонски народ е да ја потпишете оваа декларација во одбрана на последниот темел на македонската држава како македонска. Јавете се на 647-780-6549. Токму и тоа е темата на вечерашниот мој коментар, кој одиме со коментар на неделата. Ако минатата недела мојот коментар го отпочнав со неколку стихови од писателот Бошко Смаќовски, овој пат ќе отпочнам со неколку стихови од Никола Вапцаров од неговата песна «Земја». Ова земја по која чекурам денес, ова земја која ја буди ветер од мугра, ова земја не е моја, не. Ова земја, простете, е туѓа. Сосема исправно. Додека во негово време, кога беше Македонија под окупаторство на фашистичка Бугарија и тој дел каде што е роден Пиринскиот остана и ден денес под окупација на таа ново компонирана држава од 19. век, така наречена Бугарија, денес ние македонците и во овој компјутерски свет во 21. век живееме во некаква си Северна Македонија, која наискрено не ја признавам, зашто мојата татковина родена во Охрид е само Република Македонија. Денес ние македонците сме под нова така наречена демократска окупација на НАТО, ЦИА, блудничавата, а многу повеќе лудничава фашистичка Европска Унија. Вистински окупатори на православието 21. век, кои пуштат нивни шпиони да најдат политичари со лека на ум, како што е Муртинското чудовиште со име и презиме, а јас би го нарекла заголениот заробеник на ЦИА и НАТО Зоран Заев, како кучиња исто така кои се на терористи и помагаат и на НАТО, и на ЦИА, и на Европската Унија, а тоа се терористите Али Ахмети, Мендухтачи, Груби и уште многу такви дјаволски слуги во денешно време. Ако Западот ни грабна се од себе, на нас македонците и јазик, античката историја и историјата од средновековието па до 1944 година, за да денес нашиот македонски јазик се нарекува само државен, официјален, а не македонски. Каде денес нас македонците место националност македонска ни стават само две коси црти, а малцинствата што се во Република Македонија ги пишат со нивно потекло, било да се од албанско или грчко, пардон, нема грчко, меѓутоа српско и така натаму, турско и така натаму. Таму, всушност, што се случува? За да на името на Македонија, на нашата Македонија, му земат една вештачка, му додадат една вештачка придавка, која никогаш нема да ја прифатам, така наречената Северна. Зашто јас не припаѓам во Северна Македонија, бидејќи мојот роден град Охрид е во западниот дел на Македонија. Ако тој така наречен демократски запад на чело со блудничавите дами држави Англија, Германија, Франција, па и Америка со длабоката држава која го крои светот, која исто таа длабока држава си игра со народите во светот, со стратегија ова планета што се вика Земја и поделена на многу држави и државчиња, а во нив нивните жители, иако си имат свои собствени домови, таа длабока држава работи да тие неколку фамили што се
таму во неа бидат газдите на планетава земја, а сите народи, вклучувајќи не и нас македонците, како да сме под кирија во таа наша исконска Македонија. Но што е најтешкото? Додека другите народи го имат својот идентитет, нас тој Запад не направи како да сме народ дојден од некоја си друга планета во 1944-45 година во Македонија. А може би за нив тоа им беше стратегијата како да сме дојдени од северен пол, затоа ја дадоа таа проклета придавка северна. Меѓутоа, не смееме да се разочаруваме зашто се уште го држиме оружјето како најстар народ би рекла и во светот, а тоа е исто така Јустинијановата црква, Македонската православна црква, Охридска архиепископија. Тоа е последниот дирек која држи македонската државност. Благодарение на група Здрави македонци, кај нив се роди идејата со да има подписи од нас македонците ширу светот, исто да се направи декларација каде цврсто ќе застанеме во отпор против фанарите, во отпор против нашите душмани, во случајов така наречените грци создадени од 1830 година, од тој исти запад кој нас не уништува, во отпор против цијашкиот цариградски патриарх кој има погрешна титула, зашто може да биде се, но никако не може да биде патриарх, и џабе што ја облекал таа црна мантија, зашто неговите рогови го издадоа дека сака и Македонската православна црква, Охридска архиепископија, да ја се руши за секогаш и да бидеме православна црква создадена во 2023 година. Благодарение на големиот одзив на македонците со нивните подписи, што се веќе околу 130.000, овој никаков патриарх знае дека веќе го изгуби спорот, зашто македонскиот народ е Македонската православна црква, Охридска архиепископија, а не владиците и поповите. Нема македонскиот народ да дозволи тие наши владици, начело со поглаварот, доколку и тој е тука, да направат зло на македонството, иако Стефан пред една година или две потпиша за канонизација. Свесен и Стефан и сите негови фанароти, владици и попови, со исклучок на Агатангел, Петар и Григори, без разлика што во синодот на Македонската православна црква се одредуваат владици поглавари. Овде, сакали или не, веќе ќе треба и народот да стане на нозе и таквите, ако е потребно, да ги исфрли и ќе стави вистински верници кои ќе ја бранат Македонската православна црква, Охридска архиепископија. Што е доста, веќе доста е. Ние, македонците, нема да дозволиме еден цијаш слуга за пари на Западот Вртоломеј да ми изигрува некаков си папа, кога и тој е на исто ниво како и сите други православни цркви, вклучувајќи ја и Македонската црква. Нема да дозволиме ние, македонците, условите што ни ги даде тој сатански верник Вртоломеј, да бидеме само православна црква, кога, како и сите други цркви, па и нашата, си го носи името Македонска православна црква, Охридска архиепископија. Нема да дозволиме тој исти Вртоломеј кој ни дава услов, доколку бидеме фанари, сите Македонската православна црква во иселеништвото, од македонските православни цркви во иселеништвото да бидат под негова надлежност, за да еден ден ми донесе грчки попови да пеат на грчки, како што успеа собигорскиот владика Партени да пее во манастирот Свети Јован Бигорски пред околу две недели, и тоа на грчки, што сега ќе слушнете. Тоа нешто може само да го сонува, се додека турскиот Ердоган не го повика Вртоломеј да му ја даде така наречената награда што самиот тој ја заслужил. Еве да чуеме што пее на грчки Партени во Свети Јован Бигорски. За Македонската православна црква, Охридска архиепископија, не може да влијае нити Европската унија, нити ЦИА,
нити НАТО и не знам кои други врагови, зашто црквата е одделена од државата Македонија. Тука решава народо. Тука решаваме ние македонците. Затоа, брајки и сестри, дадете го вашиот подпис. Тука не губите ништо. Тука, еден ден кога вашите внуци или правнуци ќе ги отворат страниците од историјата на Македонија, ќе се гордеат со вашите имиња дека и вие сте се бореле за бранникот, сте биле бранникот за македонството, за да се зачува македонското име. Во спротивно, самите ќе се прашуваат дали сте биле за Србија, Бугарија или Грција, а да не зборувам за Албанија. А Гоце Делчев што рекол? Не е само со збор да се кажува колку ја сакаме Македонија, туку треба да ја браниме. Меѓутоа, дали има друго место за еден македонец, освен Македонија? Јас не познавам друг народ кој повеќе страдал од предавствата на своите синови изроди како македонскиот. Историјата на таков народ не познавам и не паметам таков пример кога еден ист народ од исти корени по традиција, јазик и вера се разделува на разни спротивни страни една од друга потуѓа. Затоа, мои македонци, нам не ни требат луѓе што при првиот неуспех се предаваат и при сите овие злочини, неправи и интриги врз македонскиот народ. Таквите луѓе не се кадарни да истраат во овие искушенија врз македонскиот народ и Македонија поради жестотките политички напади врз нас. Зашто ние не сме да се наречам говеда кои ќе не носат со нашата лекоумност на касапница, на кланица. Веќе се разбудивме и видовме дека никој не може да ни го реши овој наш проблем освен самите ние, македонците. Декларацијата го чека вашиот подпис. Делиме еден на друг очиваме. Доста беше освестете се и за ова парче земја замислете се. Доста беше освестете се. Должни сме на Гоце Делче војвода, должни сме на Македонија, што со векој маки страдања, само ова парче земја остана. Должни сме на Белче војвода, должни сме на Македонија, што со векој маки страдања, само ова парче земја остана. И за ова парче земја
zamislete se. Dosta beše, osvestete se. Kako braća, brat na brata, draka podajte. Dolžni sme na gote, velče vojvoda. Dolžni sme na Makedonija. На 21. јули, да ве подсетам дека ќе има вечерна забава седенка на со староградски македонски песни во салата на црквата Света Недела од Еджекс. А ќе ве забавуваат оркестерот на Ице Георгиев и Тасе Стојановски. Додека на 22. и 23. јули е фестивалот по повод патрониот ден на црквата Света Недела од Еджекс, кој започнува од 12 часот напладне. На 29. јули пак Црковната општина Свети Климент Охридски во чест на поглаварот Стефан и Метрополитот Методи ќе прирад банкет во салата на црквата, а цената е 100 долари. Затоа пак за влезни карти јавете се на 416-421-7451. 9. јули пак пикник од страна на Лиринското друштво. Тоа ќе биде во паркот на организацијата Обединети Македонци. 9. јули, а цената е 10 долари. Добро дојдин сте на секаде сите. А граѓанска иницијатива, тоа е македонскиот народ кој направи декларација против промена на Уставот на Македонската православна црква Охридска архиепископија во Православна црква на Северна Македонија Охридска архиепископија. Апелот до целиот македонски народ е да ја подпишете ова декларација во одбрана, како што реков многу пати, на последниот директ на македонската државност. Јавете се на 647-780-6549. Yeah.
се ближат последните минути на вечерашнава наша програма. Не можеме да не ви се заблагодариме за вашето оценето внимание, почитувани слушатели, што и вечерва повторно другарувавте со нас. Слушајте на едната недела од 6 часот на вечер на Брановата должина 101.3 FM, кога повторно ќе бидеме во вашите домови со Радио Часот Глас од Македонија. Вашиот уредник и водител на Радио Часот Глас од Македонија, Драгица Белчевска, ви посакува добра ноќ и пријатна седмица.